Знаете како, Максим Димитриевски се става, можеби потребно, можеби непотребно, во улога на истурен играч на Христијан Мицковски, се со единствена цел да добие, можеби, поддршка за мандатот кој што претпоставувам ќе го брка во однос на месец октомври локалните избори. Јас сум организациски секретар на Социјалдемократскиот сојуз, секојдневно сум во комуникација со сите општински организации широм државата. Можам со гордост да кажам, со еклатантни докази дека реформата во Социјалдемократскиот сојуз е на едно завидно ниво. Напротив, можам и да потврдам и со аргументи дека голем број на луѓе, членови на движењето или партијата, не знам што и да е, Знам, се враќаат во Социјалдемократскиот сојуз. Особено Каде се тие случаеви, еве? Во Куманово е случај, каде што неколку поранешни членови на СДСМ, кои беа дел од Знам, сега се во општинската организација на СДСМ Куманово, станува збор за три семејства. И тоа е тренд кој што дефинитивно ќе продолжи ширум Македонија. Имаме разговори со многу разочарани луѓе кои што сами пристапуваат, дали лично преку членови на раководството, дали преку општинските организации, се со единствена цел, со единствена интенција дека еве во тој даден временски период преку лажниот патриотизам, преку бустање на некои национални чувства и поигрување со нешто најсвето што е кај секој еден човек, а тоа е чувството за припадност. Максим Димитриевски во изминатите неколку години, мора да признаеме дека маестрално го злоупотреби и го стави во фаза на манипулација тоа членство на СДСМ, кое што му даде поддршка и 21-ва и 24-та година. Од ова место ќе го искористам, доколку ми дозволите, да ги повикам сите оние искрени и чесни луѓе кои што биле членови на Социјалдемократскиот сојуз, а биле поддржувачи на Макс во овие две-три години, да се вратат. Вратата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во сите 78 општински организации ширум Македонија се отворени и повторно ги приме. Меѓутоа, оние функционери кои што се до Максо, и тука мора да бидам дециден и точен, кои што се огрешиле со законот, кои што му даваат поддршка во определени криминални дејанија и дејствија на Максим Димитриевски, за тие вратата на СДСМ ќе биде затворена. Костовски, зошто